музе е во музичките води. Неговиот ансамбл веќе 20 години е на македонската музичка сцена. Тој е извонреден амбасадор на македонската изворна песна. Но тој е и одличен човек, педагог. Љубовта кон традицијата, кон традиционалните музички инструменти и мелос ја пренесува и на најмладите. Одличен повод на оваа утринска дружба да го поканиме музичарот Стефче Стојковски. Стефче, добро утро. Добро утро, добро ја најдов и поздрав до сите гледачи на вашата цената програма. Како е, Стефче, се може ли? Па се тера некако. Криво лево, ама тераме некако. Благодарам за убавата најава. Како што кажав, тоа дете од млади нозе, од некаде моја пета година, моите родители, да кажам, мојот татко и мојот дедо, ми направи едно кавалче и така ме упатија во овие музички води да јас бидам тоа што денес станав, да бидам човек кој што ја наследила таа традиција и кој што сака најдобронамерно, најискрено да им ја пренесе на младата популација, на младите генерации. Инаку не само на македонската сцена, туку можам да кажам да се и да се пофалам на светските сцени, сме познати како ансамбл Стефче Стојковски, така да на тие светски сцени ставивме еден печат, една предпознатливост на боите и звуците од Македонија. Токму тоа сакав да го кажам, имав прилика да видам македонско оро во изведба на еден јапонски оркестар. Значи, вашата љубов одлично сте ја пренеле на членовите на ансамблот кои гостува на секаде низ светот. Точно така, значи некаде 97 година за прв пат се собравме. Тоа точно пред 20-тина години, значи седнавме на во домашни мој дома кај мене, нели, во домашни услови да се договориме што и како можеме да направиме. Односно точно пред 22 години. Зошто пред 22 години? Затоа што 97 година, а и порано моите родители имаа цел и намера да се заштити ово наше културно благо на некој начин, со преку афирмација, преку презентација, преку едукација, да кажеме, преку создавање на носачи на звук, нели, да можеме да ги зачуваме нашите трајни вредности. И на тој начин дојдовме до идеја да, односно дојдоа моите, да речем, родители, до идеја да направиме еден ансамбл, кој што ќе остави еден белег во музичката историја на македонската музика. Така да 97 година, кога ги собрав тие ентузијасти, љубители на изворната музика, со драга волја се одзва на мојата покана и реализиравме неколку проби, но ништо тоа не беше званично, ништо не беше, да кажеме, официјално, туку беше се така на аматерска основа. 98 година, значи пред 21 година, за некаква среќа ни се појави една покана од Франција да учествуваме на еден од најреномираните светски фестивали. Тоа беше во Сен-Шартие, за прв пат група од Македонија и тоа, ете, сосема случајно. Повторно пак ја кажам, не е официјално ништо. За 99-та година некаде во март месец ја официализираме таа наша, тоа наше постоење, да го одбележиме и званично да кажеме дека тоа е ансамбл на односно ансамбл Стефче Стојковски, во кој што на почетокот броеше, да кажеме, беше оркестар, а потоа прерасна во ансамбл и од 6-7 члена прераснавме некаде во 64-5 членови, така официјално кој што се зачленува, не само инструменталисти и вокални интерпретатори, туку и љубители на нашиот мелос, луѓе кои што воопшто не се, да кажеме, во водите на музиката, но се љубители на тоа што ние го работиме, почна да стануваат членови, да остварим една бројка од 64 или 65 луѓе. Кавалот, гајдата, примчето, обично не се инструменти, не се првиот избор на младите музичари. Не се првиот избор, не беа и тогаш кога јас почнував да свирам и моите соученици почнуваа да ми се смеат, да ми викаат целјак, но истите тие потоа ми се јавуваа за да ги научам нив да свират нешто, 90-тите години зборувам. И може би биле првите инструменти кога не постоеа овие многу класични инструменти, кога нели од колено на колено се пренесувала таа традиција.
Но еве во последно време мене ме радува фактот што многу деца, многу млади луѓе почнуваат да свират и почнуваат прекрасно да свират. И навистина сум поносен со тоа што ги гледам и тоа што го слушам од нив, дека се навистина вистински, да кажам, мали професионалци. 20 години на музичката сцена. Еве ви објаснивте и 22. Значи нешто вреди за да се негува и да трае. Па секако дека вреди. Предходното ваше прашање беше за онер оркестар во Јапонија. Секако дека вреди да се работи ова што ние го работиме, бидејќи многу е тешко да се живее од музика, но уште потешко е да обстојувате, да преранете едно семејство од музиката, не? Но ние повеќе живееме за музиката отколку од музиката, затоа љубовта кон ова што ние го работиме е, да кажам, бесконечна и нешто непроценливо, значи нешто што нема некаква вредност и не може никој да ви го плати со некаква материја. Но духовноста е многу појака во оваа наша професија. Таму ни се корените. Да, таму ни сте и корените, точно така. И кога ќе видите вие еден ансамбл од Јапонија или било каде од ширум светот, кога ќе почне да свири или да пее македонска музика или да препева, да прави обработки, навистина сите ние како нација се чувствуваме гордо, достоинствено и докажуваме дека не сме дрво без корен, туку нашите корени се многу длабоки. А луѓето што не се по потекло, да кажам, македонци, а ја негуваат оваа изворна традиција или народна традиција или македонска музика воопшто, или фолклор, играње и така натаму, сум имал прилика да сретнам многу од нив ширум светот и да ми кажат дека наистина не разбираме што пеете или што свирите, но тоа само можеме да го почувствуваме, што значи дека најдлабоко допира до нашите емоции, нашата музика и неслучајно се негува и се ширум светот, по познатите универзитети светски, каде што имаат катедри за музикологија, за етномузикологија, каде што многу студенти почнуваат да изучуваат ваква музика, да бараат мои препораки за запишување на етномузикологија и така. Јас сум навистина на некој начин благодарен пред се на Бога, на моето семејство, на сите оние кои што ми помогнале да можам тоа да го направам. Јас и во најавата спомнав, исклучителен човек, музичар, но и педагог. Тешко ли е да се пренесе љубовта кон изворната музика, кон младите? Музиката не е тешко да се пренесе, но тука се соочуваме како педагог или како човек кој што сака да ми пренесе музика на младите, со еден мал проблем. Проблемот е апел до сите оние родители кои што, да кажам, сакаат нивните деца да свират на изворни инструменти, бидејќи тие не можеле да свират како мали, па сега ги тераат нивните деца, што е навистина погрешно и е нешто што кога вие правите, му правите некаков притисок на вашето дете, тоа не може тоа да го прифати и дава отпор кон тоа. И јас прво што ги прашувам децата, велам, дали сакате вие да свирите или сакаат вашите родители? Значи, ако сакаат нивните родители, тогаш е вистински проблем. А доколку сака детето и доколку има љубов кон тоа што кон инструментите, кон музиката, тогаш мислам дека едукацијата е навистина многу полесна, педагогијата исто така, кога се работи со деца, и сметам дека треба самото дете да изрази желба и волја, а родителот само да даде подршка во тоа што детето го сака. 20 годишниот јубилеј ќе го закружите и со еден убав настан, ајде да го најавиме и излегувањето на книгата. Така е. Овој јубилеј ќе го одбележиме со нешто како што го одбележавме 10 годишниот јубилеј, со едно DVD и со едно CD. Се размислував да направиме една монографија, но бидејќи за тоа немаме помош од никого, мислам на финансиска помош, решив да направаме една книга, по која што ќе се најдат символично 20 ора, или може би 22, бидејќи двете оние години кога првата средба ја направивме, која што не беше официална, нели? Но, како и да е, ќе има секако 20 ора на самата книга, тоа ќе бидат ора извадени од нашите досега 20 и неколку 22-3 компакт дискови или носачи на звук, тука се касети, нели? Тука е DVD материјалот, компакт дисковите, нели? Сите тие носачи на звук на кои што се наоѓаат наши, односно изворни, обработени, доработени некои ора и авторски ора мои, така да имаме ние повеќе од 20, може би
и многу повеќе од 50 ора, но одлучивме да извадиме само 20 ора, кои што ќе се најдат на оваа книга. Книгата ќе биде насловена 20 години заедно со ансамблот Стефче Стојковски. И оваа книга сметам дека ќе им послужи не само на тие што даѓат на нашите семинари да ги посетат, туку и на младите кои што се запишуваат во музичките школи, кои што имаат некакво музичко образование, кои што ќе можат да ги оркестрираат, да ги свират или со оркестар, да индивидуално со оркестар или независно како да ги свират и понатаму да ја продолжат оваа музичка традиција. Стефче, посакувам да се множат и успеси, и радости, и години продуктивни. Благодарам што ова утро бевте гостин на Македонија на утро. Ви благодарам и вас за поканата, и вам на поканата. Поздрав до сите ваши гледачи.